Представниците на Сдруженијето на граѓани Баерска светлина од Битола како дел од проектот Правото на здравствена заштита е право на сите граѓани во Република Македонија, оствари средба со заменик амбасадорот на Велика Британија во Македонија, Пол Едвардс. I'm really happy to be here today as the deputy ambassador at the Истина ми е драго да бидам денеска тука во функција на заменик амбасадор на британската амбасада во Скопје и да го помогнеме овој проект во кој што се спроведува во рамки на метаморфозис, а се однесува на подигање на свеста до кои сте права ромската заедница има да ги користи тие права, особено во заштитата, во здравствената заштита. Односно, ромската популација не треба да биде и не би требало да биде дискриминирана во однос на однапред плаќена во рамки на болницата. The next step is of course for the hospitals. Колку случаи се евидентирани каде што е повредено правото на здравствена заштита на ромите во Битола? По реализацијата на повеќе активности кои се однесуваат на обезбедување на здравствена заштита на припадниците на ромската заедница, имаме забележано дека во најголем дел ромите или мораат да платат авансна плата во клиничкиот центар доктор Трифон Бановски при остварување на некој третман во болницата, или пак им се задржуваат лични документации, како што се лична карта, здравствена книжка, или па неиздавање на отпусни листи. Од таа причина го имплементираме овој проект, преку кој што на некој начин во текот на овај активности забележавме 7 случаеви, во кој што е утврдено дека не им се издаваат отпусните листи на граѓаните. Со овој проект Баерска светлина е подгрантист во рамките на проектот Очетност помеѓу граѓански ангажман, имплементиран од страна на фондацијата Метаморфозис, а со финансиска помош од британската амбасада во Скопје.